Во Општина Карбинци е изградена и делумно е уредена индустријска зона на вкупна површина од скоро 124.000 метри квадратни. До сега во индустријската зона отворени се и работат една бензинска пумпа и една база за производство на бетон. Советничката група на СДСМ во Општина Карбинци денес излезе со прашање до градоначалникот Зоран Минов, како еден дел од индустријската зона доби нови собственици. Како земјоделското земјиште во приватна собственост се пренаменува и уредува во градежно неизградено земјиште со јавни пари од буџетот на Општина Карбинци? И за колку пари е оштетен буџетот на Општина Карбинци? Кои се новите собственици на градежното неизградено земјиште и на кој начин го има добиено истото? Колку средства се потрошени за урбанизација на зоната и колку средства се потрошени за изградба и уредување на истата? Дали парите се од продажба на градежно земјиште или пак се од буџетот на Општина Карбинци? Нема ништо незаконско во враќањето на дел од земјиштето на зоната на собствениците. Урбанистичкиот план за индустријската зона во Општина Карбинци е донесен во 2012 година и грешката е направена кога мнозинството во Општинскиот совет го имаше СДСМ. Во индустријската зона досега се продадени 6 парцели, а земјиштето кое е вратено на собствениците е согласно судска одлука, појаснува градоначалникот на Карбинци. 2014 година со решение за денационализација, за враќање од комисијата за денационализација се вратени неколку хектари земјиште на двојца собственици. Ние нормално се жалевме на ова, но катастрот ги воведе. Потоа јавниот правобранител започна постапката за физичка делба и имаше одлука на судот. Ние одлука на судот мора да ја спроведеме, мора да ја почитуваме. Ние знаеме дека како општина сме оштетени од ова, но одлука на судот мора да се почитува. Така да сите овие прашања што не обвинуваат треба да ги побараат многу порано, односно во 2012 година кога е донесена и одлуката на совет, кога се они, ТИ, односно СДСМ имало мнозинство.